Шест здравствени установи се соочија со кратење на буџетот поради неисполнување на проектот условни надоместоци. Фондот за здравствено осигурување на Македонија им скрати 12,4 милиони денари. Со оваа мерка се соочија Клиниката за торакална и васкуларна хирургија, Клиниката за детска хирургија, Клиниката за уво, нос и грло, потоа Клиниката за детски болести, Клиниката за хематологија и Клиниката за очни болести. Од девет здравствени установи во првиот квартал од договорот што почна на 1 април, односно период април-јуни 2011, само три здравствени установи го исполниле планот, односно Градска болница 8 септември, Клиниката за ревматологија и Клиниката за урологија. Преку воведување на оваа мерка, ФЗОМ планираше да ја зголеми одговорноста на конкретните здравствени установи и да ги стимулира директорите и докторите, но истовремено од нив побара отчетност и оправдување на сработеното. Фондот има за цел да го поттикне јавното здравство и да му обезбеди на осигуреникот квалитетна и навремена услуга со примена на современи методи.